Средношколецот Владимир Методиев од Берово, кој при чинот на осветување на водите на реката Брегалница во Берово го фати светиот крст од студената вода, денеска одржа лекција по хуманост. Тој од средствата што ги добил за крстот купи смарт телевизор и соковник и ги донираше на децата згрижени во малиот детски групен дом во Берово. Јас самиот се одлучив да ги донирам парите, со што на децата без родители им дојдовме на посета во нивниот дом и забележавме дека тие немаат телевизор, па одлучивме со тие пари кои ги соберавме да купиме еден LED смарт телевизор и да им го донираме. За овој 17-годишник, кој е и одличен ученик во Беровската гимназија Ацо Русковски, чинот на фаќањето на крстот носи хумана порака, а не материјална корист за среќниот фаќач на крстот. Тоа е посебно чувство кое ни ја исполнува душата и не можеме тоа да го надоместиме со материјални средства. Мислам дека најдобро е парите кои ќе се добијат од чесниот крст да се донираат, бидејќи сите се фрлаат за здравје, а не за да добијат нешто материјално. Значи, луѓето се исполнуваат душевно, а не со тоа да добијат некои материјални средства и да ги потрошат на самите себе. Владимир ги донесе подароците додека седумте деца згрижени во домот беа на училиште. Несомнено е дека нивната радост кога ќе се вратат во домот ќе биде неизмерна. Малиот групен дом претставува вонинституционална форма на згрижување на деца без родители или родителска грижа и е резултат на процесот на деинституционализација кој во Република Македонија отпочнат 2000 година и ги следи и имплементира европските стандарди за квалитетна грижа за деца надвор од нивните биолошки семејства. Малиот групен дом во Берово е прв од таков вид во државата и претставува пилот проект, а официјално со работа е отпочнат во 2009 година.